Македонија ни својата долга и славна историја има многу денови кои генерации македонци би требало да ги паметат и слават. 29. декември 2021 година е еден од тие денови. Делегацијата од Македонија, предводена од председателот на Кинолошки сојуз на Република Македонија, Јордан Христовски, на 26. декември 2021 година замина за Унгарија на Еуродок шоу Будимпешта, со цел на Европската кинолошка изложба да ја презентира македонската кинолошка древност, да ги представи македонските овчарски кучиња Карамани пред бројната публика. Членовите на делегацијата Јордан Христовски, Илија Каров, Марија Карова, Габриел Стивел, Владко Костовски, Зоран Христовски, Димитар Чугунцалиев, Томе Бундалев и Весна Милорадович, уште при пристигнувањето во раните утрински часови во главната хала Хунг Експо на сајмот во Будимпешта, се посветија на уредување на штандот на Кинолошки сојуз на Република Македонија и аранжирање на изложбата «Македонските карамани на фотографии од 20-тиот век». Изложбата беше подготвена со цел посетителите на штандот одблизу да ги видат примероците на расата македонско-овчарско куче «Караман» во нивното природно живеалиште на пасиштата по македонските планини. Тој ден, 27. декември, беше планиран за подготовка на големата кинолошка манифестација. Бројни екипи ги подготвуваа своите штандови, изложбените рингови кои беа распоредени во петте хали на сајмот, во кои ќе се надпреваруваат околу 22.000 кучиња од сите земји во светот, а секако и подготовка на главниот ринг, во кој беа представени победниците во Best in Show-то, ринг во кој пред представниците на Светската кинолошка федерација на 29. декември ќе бидат представени и петте македонски карамани. Изборот на петте карамани кои ќе се надпреваруваат на Европското првенство го направи председателот на кинолошкиот клуб Македонско-овчарско куче Караман Илија Каров. А тие пет карамани кои ќе бидат запишани со златни букви во македонската кинолошка историја се следниве: Црни Бигорски на манастирот Свети Јован Бигорски, Астор Бигорски на манастирот Свети Јован Бигорски, Каро на Даниел Колевски, Рама на Димитар Христов и Црнка на Илија Каров. Првично, караманите беа збунети од силните звуци на разгласот, големата гужва од посетители и учесници од затворениот простор. Навикнати на спокојот на Бигорскиот манастир и на пријатните звуци од кавалот и блеењето на овците по пасиштата на македонските планини, вткаени низ нивните гени, низ многу генерации карамани од Македонија, сето ова за нив беше збунувачко, непријатно искуство. Но затоа, таму со нив беа петте професионални хендлери кои умеат да ги опуштат и развеселат кучињата со цел да се представат во најубаво светло и раскошот на расата. Петте хендлери кои од пристигнувањето на македонската делегација во Будимпешта неуморно работеа на нивната ринг дресура беа Александра Самуиловска, Анастасија Золотухина, Ирене Паникхи, Никола Иванов и Мишо Костовски, кој воедно е и генерален секретар на Кинолошки сојуз на Република Македонија. Нивното искуство како хендлери, стекнато на многу кинолошки изложби во разни земји од светот, несебично го вложија во подготовката на караманите за нивното прво надпреварување на Европско првенство, како и за главната презентација пред председателот на Светската кинолошка федерација Тамаш Јакел и пред челниците на Светската кинолошка федерација,
меѓу кои се и представниците на двете комисии за признавање на нови раси на кучиња. Сценскиот настап и начинот на презентацијата на караманите беше осмислен од председателот на клубот Илија Каров. Декември 2021 година, денот кој ќе биде запаметен во историјата на македонската кинологија, започна со голема возбуда кај сите членови на македонската делегација. Тоа утро почнаа подготовките за надпреварување на македонските карамани во рингот за непризнаени раси кои беа оценети од унгарскиот кинолошки судија Габор Харгитаи. Проверката на нивната подготвеност за предстојното надпреварување ја направи лично председателот на Кинолошки сојуз на Република Македонија, Јордан Христовски, кој сите пет карамани ги подготви да се представат во најдобро издание. Почитувани љубители на кинологијата, ова е историски момент за македонската кинологија. Во моментот го гледаме оценувањето на првиот караман на едно европско првенство. Во моментот оди проверката на забало. Го испипува судијата, сега оди проверка на тести си, а сега да го видиме кучето во движење. Ова е, значи, не само историја на македонската кинологија, туку историја на Македонија, каде што после 80 години доаѓаме до момент каде што треба да се признае уште една македонска раса, а тоа е македонското овчарско куче караман. Делегацијата на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија ќе се представи на оваа изложба со пет кучиња. Во моментот го гледаме председателот на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија, кој е во моментов хендлер на еден од караманите. Тече презентацијата. Како што гледате, халата е пуна, има илјадници кучиња на денешниот ден, пријавени на ова европско првенство. 29. декември, инаку, како што кажав, еден од историските денови на македонската кинологија. Сега одиме со представување на вториот мажјак, кој е во класа на зрели. Односно, ова е во класа јуниор. Прекрасен примерок на оваа раса. Одиме со проверка на забалото. Се си тече по планот. Проверка на тести си. Искусниот судија го прегледува кучето, а сега треба да ги види и оние моменти да се покаже како се движи кучето. Одлично движење. Еве ги тука членовите на делегацијата
која дојде од Македонија, од македонскиот клуб за карамани. Ова е каталошкиот број 14. Ова е еден ветеран во расата. Еден од првите карамани кој плански е воведен во системот за одведување. Како што гледате, хендлерот е сега веќе друг. Тоа е Зоран Зоки. Е, објаснува дека овој ветеран е стар 13 години. Инаку се работи за песот кој се вика Црни Бигорски и припаѓа од одгојот од кај Бигорскиот манастир. Еве го тој природен став на караман, каде што буквално се гледа онаа грбна, горна линија, долна линија, линиите на главата, држењето на опашката. Сепак овдека се работи за куче во класа на ветерани, се извинувам, 13 години старо. Thank you. Ветеран сам бил. И Црни Бигорски во моментов освојува титула шампион во ветерани. А сега сме веќе кај оценувањето на женките. Следи проверка на забалото. А сега одиме со проверка на движењата. Ќе напоменам уште еднаш дека караманите за прв пат се такмичат на една ваква голема изложба, се натпреваруваат на едно европско првенство овде во Будимпешта. Денес е 29 декември и ден кој ќе биде запамтен во аналите на македонската кинологија, каде што, како што кажав, за прв пат после 80 години представуваме една наша раса, тоа е македонското овчарско куче караман. Да. Ова е класа, ова е женка во класата отворени. Отворена класа женка, една многу типична женка. Со одлични пропорции, со одличен тип на глава, многу добри предни и задни ставови, добро изразен гребен, добро поставени коски, добри предни и задни агли. И еве како што гледате, одлично движење.
Како што знаете, караманот е куче кое при движење треба да го носи опашката, треба да ја носи токму вака. Гордо. Може да се примети колку стабилен карактер имаат овие кучиња. Значи, иако им е првпат на изложба, тие се однесуваат како да биле излагани до сега многу пати. Тоа е оној стабилен карактер на караманот, кога треба да биде со луѓе и кога е во ваква една средина, тој е мирен и многу доброчуден. Меѓутоа, нормално дека ова е овчарско куче и кое куче заштитник пред се на куќата, на имотот на собственикот и нормално заштитник од дивите предатори, т.е. овчарско куче кое е способно, значи, да го брани стадото од дивите предатори, како што се волци, мечки, кои знаат да ги нападнат стадата. Инаку ова куче е илјадници години стара раса која обстанувала на нашите планини и еден од најстарите записи за караманите е и фреската во манастирот Курбиново во Преспа, каде што е нацртан караман до стадо на иконат на фреската Благовестие, која датира од 1119 година. Значи, тоа е повеќе од речиси 10 века. А сега треба да видиме и кој ќе биде првак на расата, односно да видиме кое куче ќе биде избрано за најубаво куче во расата. Сега прво ќе се избере првак во класа на млади и како што гледате, првото куче е мажјак, второто куче е женка. Останува сега да ја видиме одлуката на судијата. Дали ќе биде прогласен младиот мажјак за првак во класата на млади или младата женка ќе биде првак во класата на млади. Како што можете да видите, овде на Европското првенство застапени се повеќе од 300 и нешто раси кои се признаени од страната на FCI, направени се рингови, целиот овде во Будимпешта, целиот саем буквално е преполнет со расни кучиња. Дојдени се многу делегации од сите, речиси од сите држави од светот, каде што нормално постои кинологија, а сега во моментот судијата треба да изврши проценка дали женката или мажјакот. Еве го моментот, да видиме дали мажјакот или женката. Сепак мажјакот. Мажјакот е добива титула млад победник, односно джуниор цац добива, а секако и женката си победи во својата класа, но од двете кучиња избрано е мажјакот сепак да биде избран за млад победник помеѓу мажјакот и женката. Thank you.
Сега го имаме во конкуренција ветеранот. И женката. И да видиме што ќе одлучи судијата. Сепак женката. Сепак женката. Сепак женката овој пат измеѓу ветеранот и женката судијата се одлучува. А сега да видиме. Сега да видиме кој ќе биде. Сега да видиме кој ќе биде избран за првак на раса. И имаме, значи, го имаме ветеранот, ја имаме женката и го имаме мажекот во отворена класа. И одиме. Имаме ветеран, женка отворена класа и мажак во јуниор класа. Е, веќе има нормално и публика која навива. И женката станува првак на раса. Официјално најубав караман на денешната изложба е женката од отворена класа. Уште еднаш ќе повторам по трет пат, треба да бидеме горди на овој момент. Треба да бидеме горди на овој момент, бидејќи го имаме и првиот караман кој е првак на раса на една европска изложба, тоа е женката. Големи честитки до македонската делегација која направи жртви за да стигне до овде, до овој момент, пред самото признавање на расата караман, каде што верувате дека многу труд и многу работа и многу љубов е вложена повеќе од 20-тина години за да стигнеме до овој момент, каде што оваа прастара наша раса ја прикажавме овде на за прв пат на Европското првенство за сите раси на кучиња под покровителство на FCI во Будимпешта. Како што гледате во моментот, ги гледате двете најубави кучиња на денешната изложба. Тука е Владко Костовски, кој на некој начин е првиот основач, односно татко на расата караман, кој прв почнал да ги одгледува караманите. До него е господинот Јордан Христовски, председател на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија. Еве го и Зоран. И Зоран Христовски, еден од хендлерите кој исто така водеше на денешната изложба караман. И како што гледате оваа презентација од 20-тина минути, ќе ја завршиме полека со тоа што целта ја исполнивме, ги прикажавме караманите на Европското првенство во Будимпешта и направивме еден историски момент за македонската кинологија и за Македонија, бидејќи после Шарпланинецот, после 80 години, имаме уште една наша раса, а тоа е македонското овчарско куче караман. Почитувани љубители на кинологијата,
екипата на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија се наоѓа овде на Европското првенство во Будимпешта, каде што моментално за прв пат во историјата на македонската кинологија, односно во поновата историја на Македонија, после 80 години, имаме признавање на една наша нова автохтона раса, македонското овчарско куче Караман. Пред вас сега моментално го гледаме господинот Илија Ико Каров со неговите двајца луѓе кои го пратат. А тој сега се обраќа пред целата кинолошка јавност. Тука се челниците од целиот кинолошки свет, представниците на државите од ФЦИ, како што гледате во овој дел е публиката. Тука горе на големиот семафор се вие македонското знаме. А председателот на кинолошкиот клуб на македонското овчарско куче Караман, господинот Илија Ико Каров, во моментов има говор по повод признавањето на нашата раса. Го пратат двајца гардисти облечени во гардеробата, односно сијата на Бигорскиот манастир. Како што гледате, оди во позадина наша традиционална музика. Да, токму така, еве ги сега влекуваат нашите македонски овчарски кучиња Карамани. Имаме 5 представници на расата. Можете да ги видите. Without people, without livestock, and without the mountain, the Karaman became a king without a kingdom. The time has come when we need to show our appreciation and affection for this ancient witness of the time. We must never forget that they were here for us when we needed them. Now we need to be here for them when they need us. Our kinological generation has the privilege and obligation to help preserving this European natural heritage and once again give back his honor that the Karaman deserves. Our generation has had the opportunity to build the bridge that led from the insecure past to the steady future called FCI. During part of the
lay calmly hidden in the spirit of all natural law things. So far, our experience showed us that each time we try to correct the nature, we fail. The karma from the one side is brave and uncompromising protectors as much as their gentle and exaggerating sweet family paths. Thanks to the platform that we developed for revitalization and preservation of the Macedonian Shepherd of Karaman, this king found a new kingdom, a kingdom in the heart of the people. Apparently this old new dream has unbreakable connection with the people from my country. Thanks to the efforts of the Kinological Club of Macedonian Shepherd and the Kinological Association of Macedonia, the caravans became quite frequent as pets all over Macedonia. And what is the most magnificent in this 25 years ongoing process is that you will take caravan out of the mountain, but you may never take the mountain out of the caravan. Having the caravan at home means that you have a piece of the mountain spirit dedicated just to your family and your home. In order to ensure a bright and healthy future for this all new Ова е првото представување на расата на една ваква голема изложба, каде што учествуваат над 22.000 кучиња и за прв пат меѓу нив се и петте карамани. Древна македонска раса која обстанувала со векови на нашите планини, конечно го гледа на некој начин светлото на денот. Thank you.
Европското првенство во Будимпешта беше настан кој од исклучителна важност за Македонија и македонците. Веројатно тоа е предвесник на нешто што македонците долго го очекуваат. Условното признавање на расата македонско овчарско куче Караман од страна на Светската кинолошка федерација. Штандот на кинолошкиот сојуз на Република Македонија беше посетен од бројни кинолошки величини на европската и светска кинологија, од кои вредно е да се истакнат Миливоје Урошевиќ, кој со своето долгогодишно искуство несебично придонесе за успешно презентирање на расата со детални објаснувања за нејзините анатомски карактеристики. Штандот беше посетен од романскиот кинолошки судија Петру Мунтијан, председател на Комисијата за стандарди за нови раси на Светската кинолошка федерација, Хорхе Налем, генералниот секретар на Светската кинолошка федерација, Ив де Клерк, придружен од председателот на научната комисија за признавање на раси на Светската кинолошка федерација, Ник Шалемо. Представници на Францускиот кинолошки сојуз и многу други кинолози од светот, кои беа заинтересирани за македонското овчарско куче Караман. Учеството на овој голем кинолошки настан на кучиња од расата македонско овчарско куче Караман ќе придонесе за уште поголем труд вложен во селекцијата на останатите македонски раси на кучиња кои се уште не се представени пред светската кинолошка јавност.